Добро утро, почитувани гледачи. Среда резервирана за гостување на представници од канцеларијата на Народниот правобранител. Ден кога ви овозможуваме директен контакт со луѓето надлежни и одговорни за заштита на вашите права. Денеска во студиото на Утринската на Телма гостува Сонја Трифуновска, заменик народен правобранител. Госпоја Трифуновска, добро утро. Добро дојавте во студиото. Благодарам на поканата. Главна тема ќе биде почитувани финансиите, односно повредата на некое ваше граѓанско право од областта од сферата на финансиите. И во таа смисла ги повикувам сите гледачи кои не следат, а кои имаат проблем или можеби блокирана трансакцијска сметка поради одреден долг кон управата за јавни приходи, градот Скопје или некоја од општините, да земат активно учество во нашата програма со директно вклучување и контакт со госпоѓа Трифуновска. Наскоро ќе ги, односно веќе се напишани на екранот нашите телефони. Ве замолувам само вашите јавувања да бидат кратки, покуси, по-концизни, прецизни, за да може да се вклучат што е можно поголем број на гледачи. Госпоја Трифуновска, при промоцијата на годишниот извештај за минатата 2022, Народниот правобранител Зибери спомена повеќе теми, односно проблеми поврзани од областта на финансиите и граѓанските права кои како граѓани ги уживаме кога станува збор за оваа област. Беше споменато блокирањето на сметките на граѓаните, на банкарските сметки на голем број граѓани од страна на главно управата за јавни приходи, градот Скопје и некои општини. Иако станува збор за стар проблем, проблемот се влече со години и голем број граѓани се обраќаат кај вас за помош. Може ли подетално да објасните за што станува збор и каква е вашата надлежност тука, како им помагате на граѓаните? Значи, најнапред сакам да истакнам дека извршувањето, односно присилната наплата покрај извршителите, ја се спроведува и од страна на управата за јавни приходи, градот Скопје и од општините. Многу често, конкретно станува збор тука за долгови на граѓаните кои што произлегуваат од даноците, јавните приходи, давачките, значи од казни, од глоби и од трошоци кои што се изречени во кривични, парнични и управни постапки за на корист на државата. Најмногу, ако не се лажам, по однос на данок на имот. Однос... Бидејќи најмногу што се јавни давачки, значи приходи, јавни давачки, од страна на даночните обврзници. Многу често се случува управата за јавни приходи, градот Скопје и општините да блокирајќи им ги сметките, да им го земат, значи со блокирањето на сметките да им се земе целиот износ од плата, од пензија и од други давачки по други основи. Така да долго време одредена категорија на граѓани да остане без приход, со што на вистина им се нарушува и нивната екзистенција, екзистенцијата на нивните семејства. Континуирано следејќи оваа состојба, кој што трае подолго време, скоро да кажеме една деценија, Народниот правобранител изготви иницијатива за измени дополнување на данокот на законот за даночна постапка и на законот за данокот за даноците на имот уште во 2014 година, а истата беше доставена и до новата влада во 2017 година. Што е суштината на нашата иницијатива? Предметната суштина на нашата иницијатива се состои во донесување на одредби согласно кои управата за јавни приходи, градот Скопје и општините при изготвување на своите решенија за присилна наплата ќе ги почитуваат членовите на одредбите од законот кои што се однесуваат на иземањата и ограничувањата на извршување, значи ќе ги почитуваат членовите 130 од законот за даночна постапка и членот 57 од законот за даноци на имот, кој што предвидуваат да одредена категорија на граѓани бидат иземани од тоа извршување, односно присилна наплата. Тука ни се примателите на социјална помош, тука ни се примателите на примања по основ на помош и нега. Граѓаните кои што примат надоме за невработеност и така натаму. Меѓутоа, сепак, секако иницијативата предвидува и присилната наплата да биде што поповолна
За да се заштити угледот и достоинството на даночните обврзници и секако да биде што поповолна за должникот. Ќе ве прекинам тука со цел да вклучиме гледач на линија, да не оставиме да чекаат гледачите, и ќе ве дополнам само со делот, цитатот, извештај за минатата година во однос на финансиите. Ајде вака, спомнавте неколку категории граѓани кои треба да бидат ослободени од оваа присилна наплата, видејќи како што е констатирано во извештајот, голем дел од граѓаните, вели, со блокада на нивните трансакцијски сметки во банка, со одземање на целиот износ од плата или пензија, надоместоци од социјална заштита, невработеност и слично, кои тие го добиваат, тие подолг временски период остануваат без основни средства за екзистенција, а дополнително се принудени да им плаќаат финансиски средства на банките за деблокада на нивните сметки. Или блокирање, односно деблокирање на сметките, така? Дали таа ваша иницијатива ќе промени нешто во суштина и за сите граѓани? Или само за одредени категории барате ослободување? Оно што го спомнавте како иницијатива на Народниот правобранител за интервенција во законот. Значи, нашата иницијатива, значи, суштината на нашата иницијатива е да се донесат одредби со кои што ќе се почитуваат членовите на законот, кои што предвидуваат иземање, односно ограничување за извршување, затоа што најголемиот број на граѓани, ако што се засегнати со оваа проблематика, се токму од оваа категорија на граѓани. Значи, тука се нарушува најголемото право на екзистенција, им се одзема целите имоти, им се одзема целиот надоместок од социјална помош. И бидејќи велите дека ова е стар, веќе добро етаблиран и познат проблем, скоро една деценија. И вие имате иницијатива неколку години, што велат надлежните? Зошто нема слух да се интервенира во законот, да се променат тие членови, да се донесат тие одредби кои ќе има возможност, еве, прво на тие најранливи категории граѓани? Значи, како што реков, упатена еднаш иницијативата 2014 година. После 2017 година до новата влада. Освен формалниот одговор од Министерството за финансии дека ќе се земат во предвид забелешките на иницијативата на Народниот правобранител и после целокупна и обсежна анализа ќе се пристапи кон измени дополнување на законите, и утврдената мерка од страна на собранието согласно општите препореки на Народниот правобранител со години дадени на за двогодишните извештаи, практично до сега не е превземено ништо. И од тие причини и во годинешниот извештај на Народниот правобранител за работата за 2022 година дадена е повторно истата обшта препорака со која се предвидува управата за јавни приходи, градот Скопје и општините во својата пресилна наплата да навистина водат грижа за доследна примена на законските одредби за достоинството и честа на данечните обврзници. Тука може би неправедно да го вперуваме прстот во управата за јавни приходи во градот и во општините, бидејќи тие го спроведуваат актуелниот закон. Ако нема законски промени во однос на тоа дека одредена категорија на граѓани треба да бидат заштитени и толерирани поинаку, тие само го прават тоа што е согласно актуелниот закон. Што велат надлежните во Министерството за финансии? Сте се обиделе да направите состанок во однос на оваа тема конкретно? Значи, повторувам, согласно само формалниот одговор што ни го испратиле, дека они, откако ќе анализираат целокупната ситуација, ќе пристапат кон измени и дополнувања, ние друго ништо немаме. И 6 години ја анализираат ситуацијата? Ништо немаме. 10 години. 10, меѓутоа, значи, е 2017, уште 6. Така. Добро, одиме со првиот гледач. Добро утро, велиме и ве слушаме со прашање или порака до господја Трифоновска. Добар ден. Повелете. Добар ден да имате. Селвам од Охрид. Сакам да ја прашам почитуваната од обдусманот. Имам еден проблем, 40 годишен, во врска со катастарот. Поради тоа што е голем обимен предметот, ме имате испратено на многу институции, така да уште не можам да се решам прашањето, односно моето право уставно да се го стварам, се работи за експроприација на куќа, а 40 години одам по лавиринтите на институциите. Го молам, и односно молам почитуваната, дали би ме примиле со цел предмет да одам, пошто веќе последно сум на Управен суд
во однос на катастарот, а повод е не постапувајќи веќе и на Виши управен суд, нити на управниот суд со правосилни пресуди не сакат да ме упишат во катастарот на која имам изградена куќа и не можам да си ја извршам приватизацијата. Ја молам да ми дајте упатство што понатака. Благодариме за јавувањето. Охрид, најблиска канцеларија, кажете му телефон. Охрид, најблиската канцеларија ни е во Кичево. Меѓутоа, кога сакате, можете да се обратите и до мене, и до колегата заменик народен правобранител во Кичево, значи во било кое време и надвор од работното време, за да договориме кога да ве примиме со целокупната документација, да видиме за што станува збор. Рековте дека имате обемна документација. Повторно ќе кажам, дали сакате во Кичево како најблиско или тука во Скопје кај нас? Знаете ли телефонските броеви на кои може да се на канцелариите не ги знам, него меѓутоа мојот ќе си го кажам, тоа е 070-600-207. Значи 600-207 може да ме побарате во било кое време да се договориме каде ќе можеме да се координираме за да ги донесете документите во која канцеларија и да ви одговара. Добро, јас уште еднаш ќе го повторам, вашиот телефонски број, ова е мобилен. Мојот единствен број, да, мобилен. 070-600-207. Значи, уште еднаш за гледачот кој се јави од Охрид, запишете го телефонскиот број на господја Трифуновска и по завршувањето на емисијата стапите во контакт со неа да се договорите за термин за средба, како што рековте со обемната документација, да го изложите вашиот проблем, 070-600-207. Дали одиме со следниот гледач? Да, во програма кој се јавува, повелете со вашето. Ало. Да слушаме. Добар ден. Повелете. Добар ден. Добар ден. Тек. Се исклучи гледачката. Кога гледачот го спомена Охрид, претходниот јавувач, мислев дека ќе ја отвори онаа тема која јас планирав да ја отворам, односно видејќи зазема сериозен дел од учеството на представките на граѓаните кога станува збор за областта финанси, а тоа е данокот на имот за Охрид, бидејќи во овој град данокот е зголемен за три пати за одредени категории на граѓани. Може ли да објасните за што станува збор и за што најмногу реагираат граѓаните кои се обраќаат кај вас по однос на ова прашање? Значи, ние веќе имаме околу 30 представки, стигнати само од граѓани кои што поседуваат недвижен имот во Охрид, но да почнам поред. Овој проблем настанува, произлегува од абсурдноста на донесените измени и дополнувања на Законот за даноци на имот, согласно кои, доколку недвижниот имот не се користи во текот на подолго од 6 месеци во текот на една година или не се издава под закуп подолго од 6 месеци во текот на една година, данокот на имот се зголемува тројно. Со добивањето на законските решенија за утврден данок за 2022 година од страна на група граѓани во Охрид кои што не се жители на Охрид, а поседуваат недвижен имот како што се викендици, куќи или земјиште, или станови, со добивањето на решенијата за зголемен данок на имотот, тие се обратија до нас, до Народниот правобранител. Народниот правобранител, постапувајќи за секој случај поединечно, согласно добиените докази и факти, утврди дека навистина е повреден законот, односно повредени се, со законот се повредени легитимните права на оваа категорија на граѓани. И тоа ќе го објаснам следните причини. Сите решенија предметни што се донесени од страна на Општина Охрид, донесени се согласно членот 3 од Законот за измени и дополнување на Законот за даноци. Меѓутоа, во тие решенија воопшто не е во образложението не е опфатено и образложено врз основа на кои факти и врз основа на кои докази Општина Охрид ја има утврдено фактичката состојба на терен, односно дали има на вистина користење на недвижниот имот подолго од 6 месеци во текот на една година или истиот издаден под закуп подолго од 6 месеци во текот на една година, со оглед на тоа што не се ни повикани, значи оваа категорија на граѓани не била ни повикана, ниту пак сослушана како странка во постапката.
Од друга страна пак потполното и правилно утврдување на фактичката состојба секако дека е основ за суштинска примена на законската одредба, со што данокот на вистина се зголемува за три пати согласно законот. Но ако добро разбирам, и овде треба да се интервенира во законот, бидејќи законот е таков и општината само го спроведува. Не, тука не е направена реално фактичката состојба на оваа категорија на граѓани. Ние добивме формален одговор од Охрид, меѓутоа и покрај тоа што го добивме овој одговор... Што велат од општината? Од општината велат дека они немаат никакви суштински повреди во постапката и дека секој предмет поединечно, за секој предмет поединечно е утврдена фактичката состојба. Согласно фактите и доказите во постапката. А вам не ви е јасна врз основа на која методологија како утврдиле дали луѓето живеат таму или го изнаемуваат? Значи, така е. И она што е многу чудно е дека тие решенија што се донесени единствено може да ги поништи само управен суд. Значи, ова е нејаснотија што излезе, за кој што навистина имаме повреда, констатирана повреда од страна на народниот правобранител и укажана со цело странување на констатираните повреди во градот во општина Охрид, нас не ни е прифатено и не е одбено со токму ова образложение кој што е навистина, кој што е навистина од формален карактер. Јас само сакам еден пример да посочам. Значи ние имаме тука едно решение од даночен обврзник за 2021 година кој што ја изнесува 1416 години. Денари. 1416 денари. Истиот овој обврзник за истата недвижност во Охрид во 2022 добива решение од 4248 денари. Откако овој обврзник електронски приговарал по електронски пат, не знам што се случило, значи нас на Народниот правобранител не ни јасно зошто Општина Охрид прави повторно проценка на имотот и носи решение трето со кој што ова решение го прогласува за неважечко, со износ од 7380 денари. Од 1000 денари на 4 па на 7. Значи, ова веќе не е 3 пати. Ова веќе е 5 пати. Да им дадеме збор на гледачите. Повелете во програма кој се јавува и каков е вашиот проблем. Да слушаме. Добро утро, поздрав до гостинката и студиото. Сакам да поставам едно прашање. Имаме судска пресуда извршена, мислам, дајано на извршител. Меѓутоа, еве со години се влечка со тој одговор дека луѓето немаат имот и се во странство, нема што да му се земи. А тие секоја година имаме сознание дека идат во Битола, конкретно е со Битола, сум идат во Битола и дали ова дело застарува за извршување? Значи, ако добро разбрав, гледачката има побарување од некои луѓе кои имаат извршна судска пресуда, меѓутоа не може ги наплатат со образложение дека луѓето кои доложат немаат пари на сметката и не се тука во странство се, а гледачката која се јави тврди дека тие доаѓаат во Македонија. Вака сега, како да си ги земе парите гледачката? Најдобро е, бидејќи не располагаме со документација, најдобро е гледачката да ни се обрати, затоа што јас ја работам областта на извршување, со комплетната документација, да видиме и да дадеме правен совет и да видиме како можеме да помогнеме да си ги оствари своите права. Значи, ги телефонот го дадов, во било кое време јавете се, ако сте од Скопје, мислам дека беше од Битола, тогаш ќе се обратите во канцеларијата во Битола, на Народниот правобранител со комплетната документација, зашто мислам дека ќе... Но со оглед на тоа што извршителите се под ваша надлежност, а вие веќе го споменавте бројот, јас само ќе го повторам, да. 070-600-207. Соња Трифуновска. Да. Ајде да му дадеме збор на уште еден гледач, па ќе продолжиме понатаму со прашањето и во студио. Повелете во програма се, кој се јавува? Од Битола се јавува Пецо Николовски. Повелете, Пецо. Сакам да прашам врска со една нива, собственик сум на една нива, со идеална половина. Добро. Идеална половина. Направена е спогодба за обработката на земиштето. Се знае кој дел го работам јас, кој другиот. Низ мојот дел сега врви парновод од рек. Добро. И на ист, собственикот, јас сум собственик на една половина и на другиот му дават дел пари, значи пополув пари, а врвин из мојот дел, што е означено како начинот на работа.
А физичка делба немаме. Проблемот е што мислите дека треба парите да ги да бидат само ваши, а не и да ги делите со... Да, да, да. Затоа што со спогодба на физичка делба направена е, кој дел го работам јас, кој дел си работи тој. И ни злој дел врви, бебо го рекке правникот, вика мора, така е законски. Добро. Дали имате превземено некоја обврска низ некоја институција до сега? Дали нешто сте превзеле до сега или само консултацијата со правникот останува? Бев и кај адвокат во Бетова, века тие се условите така, по идеална половина, не го му следува или законски. Вака, ќе мора да ја видиме спогодбата. Значи, што пишува во спогодбата, ако така сте се договориле, меѓутоа не навлегувам... Значи во содржината, бидејќи ја немам видено, најдобро би било да се обратите во канцеларијата на Народниот правобранител во Битола, каде што ќе можат да ви дадат подетални информации, оти се работи за пишан документ кој што навистина треба да се прочита, да видиме што тоа вие навистина сте се спогодиле и сте го подпишали, што е многу битно. Добро, фала. Молам. Да, интересен случај. Да, интересен случај, да. Дали парите треба да ги делат или да ги добива едниот собственик во чија половина врви парноводот. Во програма е следниот гледач, повелете, кој се ава? Ало? Да, во програма сте, повелете. Добро утро. Добро утро. Се јавам од... Живеам во Скопје, населба Железара, и вчера добив решение во, за денок на имот. У решението порадно ми беше 1700, сега како што предходно слушнав за Охрид, се случува и кај мене, 4200 е решението. Дали вие сте, дали вие живеете во тој стан? Да, да, живеам тука постојано, живеам веќе 40 години. Се работи за град Скопје, така? Железара. Да, Железара, да, град Скопје. Населба Железара. Вака, да. Ние имавме случаеви од градот Скопје каде што согласно законските одредби се зголеми имото тројно и на, значи не се исплочитува, не се исплочитуваат измените и дополнувањата на законот и се направија вакви работи. Ве замолувам да се обратите после емисијата до мене, да се договориме да поднесете преставка до Народниот правобранител, ќе се обратиме до градот Скопје и ќе видиме зошто е тоа така. Бројот на Сонја Трифуновска, на кој може да се јави гледачката од Железара, 070-600-207. Значи, и Железара полека станува Охрид. Да. Или... Не само Железара, и Тетово станува Охрид и така. Имаме случаеви, меѓутоа, генерално беа од Охрид, но и не дека немавме од Скопје. Добро, колку што јас паметам, законот се однесуваше само на објекти кои се сметаат за луксус, кои не се сметаат за основни живеалишта. Не се потребуваат подолго од 6 месеци во текот на една година или не се издадени под закуп подолго од една година. Но во овој случај станува случај, збор во многу други случаеви, да. Да, данокот се зголеми тројно. Има законски промени и тука или не? Не. Значи, имаат право гледачите да се обратат кај вас и да си ги остварат своите права. Добро, одиме со уште еден гледач. Добро утро, во програма сте? Ало? Бе слушаме. Добро утро. Добро утро. Се јавувам во врска со Охрид. Јас имам стан во Охрид од 83-та година и во решението кој се плаќав данок се водеше како викенд стан. И како викенд стан плаќавме дупло данок. Меѓутоа, сите комунали го користам како викенд стан. Се води на, син, на име на син ми, син ми друг имот, освен тој нема, мислам, на негово име. Меѓутоа, сите комунали, од вода, од струја, од одржување на зградата, од све, плаќаме како да живееме во Охрид. Сите комунални давачки. Како да сме жители, како да живееме во Охрид. По која основа сега добив три пати зголемен данок на имот, а плаќаме сите давачки, како да живееме, оние комунални давачки. По која основа е тоа зголемување, не ми е јасно тој закон. Нема никаква логика. Да, значи, тоа што го зборувавме, тоа истото што го зборувавме, на одредени граѓани кои што поседуваат недвижност во Охрид, а не се жители на градот Охрид, данокот им е зголемен, еве веќе не за три, туку за пет пати, токму поради тоа што општина Охрид е упорна да се
само да ги, да ги донесува решенијата согласно само членот 3 од законот, кој што да, и тука без разлика има... дали се плаќаат давачките или не се плаќаат, значи Општина Охрид така ја утврдила фактичката состојба што не е реалност. Да, меѓутоа аргумент на гледачката што последна се јави е дека комуналните сметки што ги плака одговараат на жителство во тој, во тој објект. На сите како, да... граѓани им одговараат да. Како за жителство. Во ред повики за да. Гледачката има елементи доволно да, за да се јави со... Има во секој случај, ќе се обратите до канцеларијата на Народниот правобранител, ние за секој случај поединечно отвараме предмет, се обраќаме до Општината Охрид и... Или уште еднаш споделете го вашиот... Да, и може да се јавите на мојот телефон 0706-00207 во било кое време да се договориме за термин, за да можеме да ги видиме вашите документи, вашето предметно решение за данокот на имот, како би можеле да отвориме постапка. Да, и јас не би сакал да им одземам време на гледачите, меѓутоа две многу важни прашања не ги допревме, а ја се составен дел на овие граѓан... корпус на граѓански права од финансискиот дел, а тоа е наплатата на радиодифузната такса давачка која веќе со години назад е укината и исто така нешто што станува многу актуелно па последниве години, така наречените брзи кредити и извршувањето, односно блокираните сметки по однос на задолжувањето на голем број граѓани, се поголем број граѓани кај оние фирми со така наречени брзи кредити. Нешто кусо околу ова или пак да им дадеме предност на гледачите? Ајде, јас сум сепак за, за гледачите во програма кој се јавува, поверете. Ајде, се исклучил гледачот кој веројатно долго чекал и загубил трпение. Така сега поднос на радиодифузната такса, сакам да истакнам дека тоа е еден од еклатантните примери за нефункционирање на институциите на, на системот кој што треба да биде сервис на граѓаните, а не да работат исклучително на штета на граѓаните. Ние се уште во Народниот правобранител добиваме представки со оваа проблематика, иако чинам дека радиодифузната такса беше укината заклучно со септември 2017 година. Врз основа на предметното работење на, на Народниот правобранител се констатира повреда на нивните права, бидејќи иако биле неосновано запишани во регистарот на обврзници за плаќање на радиодифузната такса, а сепак управата за јавни приходи за, не, за евидентираниот долг спроведува присилна наплата по тој основ, односно се, се наплаќа долгот кој што требало да се плаќа во тој период. Нели? Сакам тука да истакнам зошто е тоа така. Тоа е така затоа што со години наназад не се превземани никакви действија согласно препораките на Народниот правобранител да се од страна на надлежните органи и институции да се утврди зошто е тоа така, да се утврди одговорноста за огромниот број на случаи на поединечно запишани обврзници во регистарот за обврзници за плаќање на радиодифузна такса. Вие знаете дека на времето имаше цели семејства запишани, сопруг, сопруга, значи од едно семејство, повеќе членови од едно семејство како обврзни, како запишани обврзници во за плаќање на радиодифузна такса. Значи, треба да се утврди, да се преземе действие за утврдување на одговорноста зошто е тоа така. И од една страна и од друга страна недонесувањето на одлука на македонската на раководството на македонската радиотелевизија за отпис на неосновано запишаниот евидентиран долг. Да му дадеме предност на гледачот кој чека да не се исклучи повторно, а потоа ќе ве дослушаме и за брзите кредити кои стануваат се поактуелен проблем во државата. Поверете во програма сте, кој се јавува? Ало. Ме слушаме. Добар ден. Добар ден. Повелете. Ви посакувам убав ден. И за гостинката и за вас. Благодариме многу. Повелете со прашање. Јас се јавувам од Струмичко село, Општина Василево. Имам прашање повеќе, но не сум во можност да зборувам. Дали може да прашам за најниските пензии, бидејќи има многу стари луѓе изнемоштени, од двајца живееме, а со една пензија. А сите сметки, комунали, посебно струите, си ги плакеме. А јас со мојот проблем, чест ми е да ја прашам гостинката, знам дека ќе ме сослуша,
Ja sam 11 godini invalid. Ja sam nepodvižna. Ima do 65 godini poprečenost, do 2 godini se služe. Prekin ima. Повторно побарахме. Повторно ми одобрија количка, а сега ме одбија. Господјо, ви благодарам многу. Мораме да ве скусиме, завршете, а мислата ве молиме, бидејќи истекува времето. Ние живееме со една пензија, во село сме и со сите сметки. Колку што сватив јас од јавувањето на гледачката, проблем е зошто е одбиена за инвалидска пензија. Да, иако... сакам да ја поздравам гледачката. Значи, слободно да ми се јави на овој број уште еднаш 07-06-00207, ке се слушнеме, ке ве сослушам и ке можеме да видиме зашто станува збор. Дали да имате помогнеме елементи како народен правобранител да ја помогнете на гледачката која се јави струмичко во Василево? Значи, ќе пробаме да направиме се, да се слушнеме телефонски, да видиме точно зашто станува збор. Значи, ќе ја сослушам, да видиме зашто станува збор и ќе помогнеме во секој случај. Така, значи, ете, уште еднаш повик до гледачката која се јави од струмичко Василево по завршувањето на емисијата да се јави на 070-600-207 и со заменик народниот правобранител Сонја Трифуновска да видат дали има елементи за предмет преку народниот правобранител за остварување на правото на инвалидска пензија. Одиме со уште еден, веројатно последен гледач за оваа емисија, а потоа како кус одговор резиме за брзиот начин за брзо заложување на граѓаните со така наречените брзи кредити. Повелете во програма сте, кој се јавува? Ало, добро утро. Добро утро, ве слушам. Гледате, јавува Штип. Имаме проблеми со, каже во Министерството за финансии, подрачна единица Штип, со приватизација на кутно место плат, куќа, купена е 80-та година, не ми приватизират 43 квадрата. 13 години во управен суд, жалба, тужби, и се не одбиват, беме на рочиште, беше на рочиште викнаено у Скопје на управен суд, судиката не ќе да ги гледа моите документи, туки ги гледа што ги доставил странката Нина. Вика, на мене ми са важни овие документи, вашите документи не са важни. И сега сме у Страсбург, тужба да доме до Страсбург. Дали има неспособността во цела Македонија? Имаме друг случај исто за оледување помогнани народниот правобранител тогаше, после се смени, она што иде у пенде, таа дамата, оваа другата вика, ја немам надлежни толку, вика, да идам, вика, да се расправам. Господине, морам да ве прекинам, времето не истекува. Многу бевте обширен, колку што сватив добро, проблем со приватизација на дел од имот со подрачна единица Министерството за финансии. Бидејќи имате обемна документација и треба на вистина да се разгледа, да видиме дали има елементи за повреда и дали имаме надлежност да постапуваме. Значи, од каде рече дека е гледачот? Од Штип. Значи, имаме и канцеларија на народен правобранител во Штип. Може да се обратите, може да дојдете и во Скопје. Значи, нема никаков проблем. Мене да ме побарате, ќе се координираме со канцеларијата во Штип. Јавете се, донесете ја документацијата, ќе видиме, ќе постапуваме согласно надлежноста што ја имаме како народен правобранител. Во ред, ве молам само кусо, како народниот правобранител може да им помогне на граѓаните кои веќе се задолжиле со така наречените брзи кредити или како може генерално со оваа ситуација, со овој предизвик да се реагира? Значи, како што беше истакнато од страна на Народниот правобранител на пресконференцијата по повод годишниот извештај за работата на Народниот правобранител, нашата институција нема надлежно, согласно законот, да превзема действија за заштита на правата на граѓаните пред банките и пред финансиските друштва. Меѓутоа, од предметното постапување, бидејќи имаме сега зголемен број на представки токму на оваа проблематика, и од континуираното следење на севкупната состојба што се случува во нашата држава,
Народниот правобранител констатира дека навистина во овој сегмент недостасуваат неколку елементи. А тоа е квалитетно информирање на граѓаните за нивните права и заштита на нивните права. Понатаму, постојното законско решение не нуди адекватни механизми за институционална заштита на граѓаните при користење на финансиските услуги производи и на крај отсутствува надзор на Народната банка и Министерството за финансии на работата, врз работата на финансиските друштва, и ова би го илустрирала со неколку показатели. И тоа, изигрувањето, најнапред изигрувањето и искористувањето на недоречените законски решенија од страна на финансиските друштва со цел остварување на профит, а за сметка на корисниците за брзи кредити. Понатаму, непропишаниот начин при издавање на брзи кредити за кредитна анализа, односно непостоењето ни на минимум пропишани критериуми за издавање на овие кредити, затоа што овие кредити се издаваат на сите граѓани, без разлика дали тие се во состојба да го исплатат тој кредит или не се во состојба, односно, да го... дали се веќе презадолжени по или презадолжени понатаму, непропишани начини за реиздавање на кредити, односно рефинансирање на веќе постоечките. И на крај, наплаќање на многу финансиски трошоци од страна финансиските друштва, поднос трошоци за задоцнето плаќање, трошоци за опомена, за финансиска, за финансиско советување, брза исплата и така натаму. Сте се обиделе да стапите во контакт со Народна банка или со Министерство за финансии конкретно на оваа тема и што велат оттаму? Дали се размислува за дорегулација на оваа дејност? Значи, ние се уште не сме го направиле тоа, заради тоа, од причини што... проблематиката е сега нешто во поново време и ние немаме надлежност. Значи, самиот наш закон кажува дека ние немаме надлежност да ги штитиме правата на граѓаните пред банките и пред институциите. Но, јас само сакам да илустрирам еден пример за граѓаните. Значи, заземен долг од 9000 денари. Кредит. Кредит. Заземен кредит. Значи, така. Главен долг од 9000 денари на граѓанин. И исто како во рекламите, брзи кредити без камати, значи не се наплаќа камата за задоцнување. И сега имаме тука еден случај во нашето предметно работење, каде што за неплаќање на кредитот имаме достасен надоместок од 2026 денари, надоместок за задоцнување од 58.000 денари, 846 денари, и имаме на крај опоменат од 5.900 денари, кредитот изнесува 76.567 денари, што е сума за 8 пати поголема од главниот долг од 9.000 денари. Значи, граѓанин одишол во таква компанија, зел 9.000 денари кредит и враќа доколку 76. Не го плакел редовно, а оваа категорија на граѓани многу често се случува поради овие недостатоци да заглавете, да не можат да ги отплатат, плаќа 76. За колку време доцнење? Не напишува во писмото за раскинување на договорот од финансиското друштво, меѓутоа може би денови се во прашање кога се работи за финансиското финансиските друштво. Фактички нема камата, меѓутоа има надомест за задоцнување, нешто јас слично. Јас ја користам оваа прилика да апелирам до час поскоро Собранието на Република Северна Македонија да донесе соодветни измени и дополнувања на законот за финансиски друштва, кој ќе биде во согласност со законот за заштита на потрошувачите при договарање на потрошувачки кредити, за да се обезбеди, што е многу битно, да се обезбеди квалитетно информирање на граѓаните при користење на нивните права и заштита на нивните права при користење на финансиските услуги и производи, да се обезбеди што поадекватни механизми за институционална заштита на граѓаните и секако да се обезбеди подобар надзор над финансиските друштва од страна на Народната банка на Република Северна Македонија и Министерството за финансии. И мојата мисла, на крај ќе завршим со тоа што, иако Народниот правобранител нема надлежност да постапува, сепак ги повикуваме граѓаните кои што се оштетени да ни се обратат, да им дадеме правен совет. Значи, можеме да им дадеме правен совет, а и ги упатуваме да се обратат до надлежните институции, до Министерството за финансии, до Народната банка, се со цел да се изврши надзор над тоа финансиско друштво. И пред се добро да размислат и да внимаваат од каде... Од каде земаат, колку земаат и дали пред се ќе бидат во можност истите да бидат вратени.
Господине Трифуновски, ви благодарам многу за гостувањето во утринската на Телма. За жал, времето истече и немаме повеќе време да вклучиме гледачи. Меѓутоа, ете, на сите кои им останавме на некој начин должни за објаснување, уште еден повик и подсетување на телефонскиот број на Сонја Трифуновска, заменик народен правобранител, одговорен за оделот на финансии, извршување и сите проблеми кои, односно прекршување на вашите граѓански права, произлегуваат од оваа сфера. Можност да се јавите на 070-600-207 по завршувањето на емисијата и со документи да договорите состанок со надлежните во канцеларијата на омбудсманот во обид да ги заштитите вашите права.